сигнал од Франција дека реформирањето на Европската унија и процесот на пристапување на Македонија и Албанија може да се одвиваат паралелно. Францускиот амбасадор во земјава Кристијан Тимоније денеска изјави дека Европската комисија направила сериозни работи околу реформата на методологијата врз предлозите на Париз. Од наша страна постои другото прашање. Реформата на функционирањето на ЕУ, бидејќи нема смисла да ве прифатиме во земја во која што нема ред. Од таа гледна точка ќе кажам дека процесите може да се водат паралелно. Затоа што патот пред вас не е краток, но сепак тоа е и пат на наши внатрешни реформи на Унијата, кој исто не е краток, но ќе се обединат, најверојатно. И мислам дека треба да работиме во таа насока. Тимоније притоа рече дека плодовите од сето тоа ќе се видат многу наскоро, велејќи дека не сака да лиферува конкретни датуми, но ти се надева дека датумот е многу блиску. Сепак тој подлече дека Франција посакува процес кој што ќе има различни етапи и со прогресивен влез во европската политика, кој ќе овозможи земите да напредуваат според собствен ритам и напори. На денешната дебата посветена на перспективите и предизвиците на земјава во НАТО и во Европската унија, говори и германскиот и италијанскиот амбасадор во Македонија, кој го повторија ставот на нивните земји дека Македонија треба да добие датум за преговори. Италијанскиот амбасадор Карло Ромео притоа рече дека неговата земја дала своји предлози за надминување на проблемот во дебатата за проширувањето, при што има единствен услов. Ревизијата на методологијата на пристапувањето не смее да биде предуслов ниту да го одложи отворањето на пристапните преговори со Северна Македонија и Албанија. Германскиот амбасадор пак рече дека Германија се залага процесот да биде потранспарентен, но ти треба да и се понуди на Македонија јасна европска перспектива. Томас Герберих рече дека Германија сака договор во март. На земјава и порача да ги засили реформите, а искажа и свој став за улогата на техничката влада. Сега имаме техничка влада, чиј мандат е да спроведе демократски, слободни и фер избори, а не кампањи. Политичарите да не се однесуваат како државата да не им припаѓа на граѓаните, туку на партиите кои ги представуваат. Амбасадорите на земите членки на Европската унија денеска на дебатата побара земјава засилено да продолжи со реформите пред се во делот на владењето на правото, демократските институции, судските реформи и јакнењето на економијата.